Скопје се дави во смет. Сликата на терен која ја регистрираше камерата на Алфа е очајна. Скопјани велат не се задоволни од хигиената во градот. Сметаат дека градското комунално претпријатие не си ја има завршено работата. Проблемите се евидентни во повеќе делови на Скопје, а најмногу периодов во општина Аеродром. Граѓаните се револтирани. Ау, хорор. Да речеме, контејнерите се скоро преполни. Па ја колку што гледам, службиве општо не можат да ги исполнат преведно. Капацитетот им е мал, не финансира градот и се гледа тоа дека е проблем голем на секој контејнер. Воопшто, од проста причина што самите сме се пред се одговорни за таа нечистотија. Второ, службите колку што работат, работат очигледно недоволно, затоа што сепак гледаме ѓубре. Не. Па не баш, искрено. Се расфрлени на сите страни ѓубришта, меѓутоа генерално не баш. Од општина Аеродром повеќе пати реагираа дека градското претпријатие не си ја врши работата за која што граѓаните плаќаат. И покрај фактот дека жителите на Аеродром издвојуваат финансиски средства за оваа намена, градската администрација и градското комунално претпријатие и понатаму продолжуваат со неодговорниот однос кон јавната хигиена во општината. Оттаму повторно јавно побараа градското комунално претпријатие да ги превземе сите неопходни мерки, но службите на град Скопје не се чувствуваат одговорни. За нив расфрлани отпадоци нема. Велат, ѓубрето во Аеродром редовно се чистело, а одговорноста ја префрлаат на градоначалникот. Контејнерите кои се во надлежност на комунална хигиена се целосно исчистени, редовно и без отстапки. За жал, општинската служба, поради неспособното раководство на општина Аеродром, е нефункционална. Каква е реалноста регистрираше камерата на Алфа која затекна контејнери кои се прелеваат или воопшто не функционираат, па граѓаните не можат да ги користат и мораат да фрлаат отпад околу нив.